Во август, земјата на тутунот, како што вообичаено ја нарекуваат Пелагониската рамнина, секоја улица и двор се полни со скелиња за сушење тутун. Бојата на листовите се прелева од светло-зелена до окер-жолта. Градот Прилеп и Прилепско живее, спие и сонува со тутунот. Лоциран е на источниот раб од најголемата македонска рамнина Пелагонија. Сместен меѓу Маркови кули и Зелник на север, на југ Селечка планина, на исток се издигнуваат тераси на некогашното неогено Пелагониско езеро, а на западниот дел се протега рамнината на Прилепско поле. Надморската височина е 620 до 650 метри, а на околните ридести падини дури и до 680 метри. Низ Прилеп течат Давничка, Оревоечка и Селечка река, а сите заедно ја формираат градска река, која преку реката Блато се влева во Црна река. Прилеп е крстосница на многу патишта кои водат во Западна и Источна Македонија. Преку патот градско, градот се поврзува со Источниот и со Повардарскиот регион, а преку автопатот за Битола со Охридско-Преспанската област. Поради недостиг на голем број пишани податоци, не може со сигурност да се каже од кога точно постои населбата, но според мислење на некои историчари, во елинистичкиот период бил населен со пелагонци и деуриопи, кои биле дел од пеонската држава. Се предпоставува дека од римскиот период потекнуваа Марковите кули, изградени на карпи. Тврдината имала важна, доминантна стратешка позиција и една од најголемите на Балканот. Византискиот назив на Прилеп е Прилапон. Во 1014 година, по поразот на Беласица, Самуил дошел во Прилеп и тука ги пречекал своите 15.000 војници, каде што починал скршен физички и морално на 6. октомври истата година. Во 1018 година Прилеп паднал под византиска власт. Во овој период била создадена денешната населба Варош, а во 1334 градот станал седиште на Жупанот Волкашин. По смртта на Волкашин, неговиот син крале Марко се прогласил за крал. Од поновата историја, кога Прилеп го доби епитетот град Херој, е денот на вооруженото востание на македонскиот народ против фашистичкиот окупатор, 11. октомври 1941 година. Сведок за овој период, од минатото е споменикот могила на непобедените паметник, кој е круна на градот. Овде почиваат моштите на 650 борци од овој крај, поставени се и бистите на десетмина загинати народни херои. Населбата на Стариот Прилеп е во состав на селото Варош, кое некогаш представувало предградие на Марковиот град. Од времето на Волкашин и Марко зачувани се повеќе цркви. Свети Никола, Свети Архангел Михаил, Свети Димитрија, Свети Атанасија, Свети Петар и Света Богородица Пречиста. Од сите христијански храмови, манастирот Рескавец со манастирската црква Успение Богородично има најживописна местоположба, се наоѓа на десетина километри од градот и овозможува убав поглед кон небесната широчина и кон хоризонтот. Прилеп, освен како град на тутунот, познат е и по својот мермер, кој со својот висок квалитет се извезува во Јапонија, Америка и во други земји. Во почвата на Пелагонија успеваат сите градинарски и индустријски култури. А прилепчани се големи мајтапчии. Ова го потврдуваат и троштините на Итер Пео, кои се запишани од нашиот најголем собирач на народни умотворби Марко Цепенков. Во негова чест, во центарот на градот се наоѓа скулптура,
а и домот на културата го носи неговото име. Со средства од општината во Чаршијата е поставена скулптура на непознатиот македонски шегобиец и терпео од Мариово. Прилеп го посетивме во пазарен ден сабота. Се продаваше се и се што, од живи кокушки до пиперки, патлиџани, текстил, сирење, урда, дрвенари и друго. Пазарот беше препон со луѓе. Повеќето беа излезени да прошетат, да купат намирници, да си помуабетат. Центарот на градот е поделен на стар и нов дел. Новиот го красат фонтани, плоштади, широки и модерни улици, а најимпозантен е споменикот на Александар Македонски, кој е донација на големиот македонец, успешен бизнисмен, со потекло од Прилеп, а живее во Америка, Георгија Джордж Атанасовски. Стариот дел на градот го краси старата чаршија. Својот денешен изглед старата Прилепска чаршија го добила кон крајот на 19-тиот век. Таа е лоцирана во централното градско подрачје со ортогонална мрежа и е единствена од ваков тип во Македонија. Саат кулата е изградена во 1858 година со доброволни прилози на граѓаните на градот Прилеп како символ на вековните стремежи на македонскиот народ за самобитност и слобода. Изграден е од локалниот мајстор Петар Лауцо и неговата тајфа. Саат кулата во Прилеп го одбројува времето, а на саатот е запишано. Чукањето на саатот не е секогаш означување на времето. За животот и времето што минува, саатот жали и вика «Ах!».